Наредба на директорот, од сабајлето повторно се бара што барале во тревникот, се наоѓа топка во кеса, во која што се пронајдени 35 грама, веројатно бела, пошто е прашкаста материја, кокаин, и околу 50 грама марихуана. Кога ги поставува прашањето директорот на затворската полиција и на командирот, што баравте и зашто баравте, зашто не реагиравте, објаснувањето и во нивната службена белешка е дека им било предочено дека затвореникот ЖЖ изгубил, си играл со кучката, има кучка Цеца таму, дека си играл со кучката Цеца. Кучката, он имал скап часовник кој што морам да потенцирам дека го нема пријавено, пар илјада евра им навел дека бил, го нема пријавено. Кога е донесен во затворот Штип, он мора да пријави дека има таков и таков накит или што и да е. Нема пријавено, дека му го има земено кучката Цеца часовникот, дека трчала низ тревникот и дека го изгубила неговиот часовник, па овие, пошто ептен ете да му излезат во пресрет, го бараат неговиот часовник. Па да повторам, најдени се толку и толку грама, 35 грама кокаин и 50-ина грама марихуана.